Во изминатиот период, локалната самоуправа во Штип реализираше успешно околу 450 проекти. Еден од поуспешните проекти е проектот за Бања Кежовица. Кандидатот за градоначалник за општина Штип од ВМРО-ДПМНЕ Ицо Захариев најави дека во иднина пензионерите ќе имаат дополнително бесплатна бања и патување до бањата. Еден од добрите проекти што го завршивме е реконструкцијата на бањата Кежовица, на сместувачките капацитети, на машкиот дел од бањата, на тушевите. Лековитите води на Кежовица се познати со децении. Тоа се едни од најлековитите води во Европа. Користењето на тие води носи благодет, носи здравје. Од тие причини, како локална самоуправа, им се обраќаме до сите пензионери, до сите ранливи групи и за сите лица со посебни потреби, дека секој вторник ќе биде бесплатен ден за користење на услугите на бањата Кежовица за нив. Ние како општина ќе обезбедиме и бесплатен превоз до бањата и од бањата до нивните домови. Соработката останува со јавното претпријатие Исар, а општината ќе субвенционира средства за пензионерите да можат да ги користат благодетите на бањата. Општината ќе ни субвенционира на нас како јавно претпријатие, ќе ги покрива сите трошоци за пензионерите за да можат да ги користат овие услуги. Исто така ќе биде и бесплатен превозот од градот до самата бања. Ова го правиме се со цел да ја промовираме нашата бања како туристичко место. Пензионерите задоволни од бањата Кежовица, водата е лековита и сакаат да одат на бања. Сега сум пензионер и сум задоволна од нашата бања, бидејќи е сега во последните години е опремена и имаме услови и терапија да си правиме ние, бидејќи годините, возраста ни е таа. Бањата ни е многу убава на нас и терапии, долу терапиите јас сум правела пуно, од секаде има. Планот е бања Кежовица во наредниот период да добие дополнителни сместувачки капацитети.